ситуацијата како е на терен. Така што мислам дека Правата опасност никогаш не се појавува на терен. Никогаш, И правата закана е невидима. Ама и не, знаете како, мислам, не знам зашто сите, го очекуваш. Зашто сите мислат дека врските се растураат ради трета, пета или заради некоја опасност. Едноставно, кога почнуваат драж да губат работите, најдобро е секој да си дише сам со себе и својот пат да си го Добро, ти си релативно млада, релативно ти си млада. Релативно. Млада, млада си, тотално си млада. Мислам, тоа е 20-тина има? 26 години. Детенце. Крцкалче. Бомбонка. Како ќе се избањаш? Заебава се. Заебава се. И како бе? Чисто верам, исто истина. Што мислиш дека Ти ќе бидеш двојца, Па не е интересно. Еве, се на филм мислиш стварно се. Ма, за филм. За и како? Па и у театар? Живо? И у театар? А за живо не. Не? Не, не. Не е интересантно да глумиш наркомана, бе. У живо. Не се глуми у живо наркоман. Премо тега трејлер, веро. Веро. Тај да, мајка му кад плачеше, веро. Ај, добар. Ја га премотав, веро, пошто е трејлер. Да? Да. Ти си глупача, веро, тоа е порука само. Демек ти да га премоташ, уствари да те заеде газ, да га изгледаш цел филм и да пробаш дрогу. Да, се да, па и да идеш да плячкаш банки, веро. Да, бе, веро, и да ебеш. Извини, гледачи. Ело, 1 грам! Да го шмркнеш, па ништо. Веро, бе, 1 грам тегнеш и виде ли у нос, четири жене с njega. Па ништо. Авта, о. Лоша реклама, лоша. Зима, зима, дрогира се и на крај вика, неќу ја да ти га тепам. Неќу. Неќу ни ја, ќе се тепам од дрогирање. И од ебење. Тело од 2 грама. После дрогирање нема еба. Добро, Кили, ти си моногамен, така, веќе 18 години. Си имал некогаш проблем во брак ради љубомора, Гоги да ти каже, јао, Кико, таму млади девојчици по театар, цвркучу, цвркучу. Сум имал проблем од нељубомора. Ама, бе. Никој, Гогица, така? Па да, Гордана малце се нервираше што ја не сум љубоморен на неа, знаејќи и понекогаш и акцентирајќи го тоа дека ако ја не сум доволно внимателен и не посветувам доволно внимание, дека пролетта буди секакви. Аха, птиците го прават тоа, бумбарите го прават тоа, па цвеќињата го прават тоа, зошто и ние да не го правиме? Така да, љубомората, сега имаме страшен проблем со малата ми керка, она почнува да станува љубоморна, што морам да ги впрегнам сите мои сили и можности да ја исфрлам таа Љубоморна е на тебе, така? Не на мене, него поимот љубомора си го Аха, сакаш да вградила, го нема да го нема, па да, тоа е. Па пробај тоа да го кажеш дека генетски не ви е предодредено. Па не ни е, ни генетски, ја не знам од која прабаба, јер ја ги памтам. Дедо ми, да, дедо ми, сите прабаби мои ги памтам, прадедовци. Али се сеќавам на последниот мој дедо. Џоби игравме со дедо ми. Он беше љубоморен на својата сопруга, пошто имаше стварно убава сопруга, мојата баба. Моите баби и дедовци биле фраери. Баба ти плава била, така? Да, плава. Мајка ти е плавуша, жена ти е плавуша. Керка ми е плавуша. Керка ти е плавуша. А ја воопшто не сум плавуш. Ти не си плавуша, што е таа потреба по плавуши, нешто плаво, па И татко ми имаше стравична потреба по плавуша. Не, немам да. Е плава, така, цел живот знаеме госпоѓа. Али не сум обрнал никогаш внимание дали тенот на мојата животна личност ќе биде темен или жолт или црвен или бел. Океј, супер. И уште една тема ја завршивме, видиш дека не боли ништо. Темата останува отворена, ама ќе ја завршиме привремено. Е, така, овде ќе завршиме, многу работи ги начнуваме, нека разговараат други малце за ова, ние да нафрламе, фрлиме коскичка така на ова гумново. Да. Деке, имаш некоја желба музичка? Имам, брат. Што, на пример? Па да испееш нешто со Евичка, ако може. Ја да испеам сега нешто со Евичка, а? Хидроџек. Еј, не се. Молим те за мене. За тебе? Хидроџек. Сериозно, сакаш баш тоа? Баш тоа. Не знам, не Онака ми пада на памет. Баш вака апан сас ни дојде. Па ајде, што си? Ти да не сакаш исто да испееш? Не, не, тој е лајт мотивот од Три капи крви, доказ да сум бил први. Не се сеќаш. Хидроџек, па да. Тоа е лајт мотивот. Сега ме враќаш назад. Почнуваш да се сеќаваш. Почнува полека да ми се стекне. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Oh, Jack, don't you come back no more. What you say? Oh, Jack, don't you come back no more, no more, no more, no more. Oh, Jack, Океј, што ве смее во животот? Мене само ме смее човековата глупост. Ништо повеќе од тоа. Конфучи. Али така е тоа смешно понекогаш. Озбилно е смешно. Кој е последно? Посебно е смешно кога они не сваќаат зашто се смеат. Да, што те смее во животот? Што ме смее, не ме смеат вицеви, такви работи, значи ме смеат спонтани ситуации и кога некој знае да направи од целата ситуација да го сврти на позитивно и на смешно. На смеа, на шега, нешто за Дејан, зашто? Да, за Дејана. Да, бе, јас сум од позабавните, значи, Он гледа, оваа емисија посебно е. Деки. А ме нервира, пошто... Чекај, бе, господот има збор. Ја, извините, да. Не, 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 не. Пошто да не го заборавиме прашањето, ме нервира тоа што, овај, еве, се у последно време не можам да дојдам до званичниците на оваа држава, иако побарав да бидам примен, од нивната презафатеност. После барам да идам у Агенција за млади и спорт. Таму е, на пример, као да влагаш у Министерство за полиција. Таму кога влегуваш, прво почнуваат некои аларми да свират. Баба, баба, уау, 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 уау! Осама. Аларми, да. Онда доаѓаш до портирот, каде што има блиндирано стакло волкаво, и мораш да се наведнеш, знаеш, едно толкацко мало шалтерче да Таман мораш кога да се наведнеш, еден од позади, та! Да, и ти викаш: „Кире, тука ли е?“ Да. Ве молам, како да стигнам до директорот за Агенција за млади и спорт? И он ми пише некои броеви на лист и ми го фрла вака испод шалтерот и вика: „Јави се на овој број, Звони таму, кажи: „Ја те прати.“ Викам, зашто не може од тука да се јави локал, па да... Он да го побара. Не морам ја одма да идам, него да загнем. Нај. Хајде се, бе! Ме нервира што понекогаш превише си даваат значење, овај. Некои луѓе се прават поголеми ѕвезди и поголеми шерифи од она што се. Што? Ево, сега ти кажам еден глупав пример. Ајде. Односно, фантастичен пример. Нека не искаче оваа реклама, али школата на мојата сопруга и една нивна професионална група иде на европско такмичење, пошто Европа ги вика као денс студио да се такмичат во Босна и Херцеговина. 14 души треба да идат да се такмичат, да претставуваат Македонија. Не можам да дојдам до директорот на Агенција за млади и спорт да му кажам дека иде гарнитура и треба, ќе ја претставува државата, дали можете превоз да им обезбедите, јер ја морам од џеб да го платам тој превоз, смештајот го плаќам у реду, али не можам и о. Што те нервира тебе, 26 години, ако последно време помалце се нервирам. Претходно се нервирав малце повеќе и најчесто се нервирам за работи кои се поврзани лично за мене. Ме нервираат мои навики кои што не можам да ги сменам. Еве, на пример, многу доцнам и секогаш доцнам. Значи, излажав преска кога кажав дека не доцнам. Ќе се одолжиш у петок у 4. И уште нешто ме нервира. Што те нервира? Кога луѓето имаат предрасуди за работи и за луѓе кои што сѐ уште не ги запознале. Е, па тоа да прекине да те нервира, јер новите луѓе ќе имаат предрасуди до 2012. Еве, на пример, предрасуди околу тоа, да, бе, да, предрасуди околу што? Околу што, на пример? Различитости, различности, хомосексуалности, и тоа, и сексуални ориентации, да ќе кажам, нели, ајде да не само Едноставно, ако не влегуваш во стереотипот, да речеме, не влегуваш во стереотипот на одредена, како да кажам, одредена група на луѓе и замислени кои што излегуваш, да, излегуваш од тие стереотипи, а луѓето едноставно сакаат да те сврстат во кош и во стереотип, тоа нервира. Така, така. Кад не. Кад не е било така. О, ја памтам тате ќе се издрогираше, мама бега у друго село од него. Тате беше страшен.